Премиерот Зоран Заев во Брисел имаше средба со председателот на Европскиот Совет Шарл Мишел во последен обид во седиштето на Европската Унија да ги презентира македонските аргументи за формален почеток на преговорите за членство. Ова е втора посета на македонскиот премиер на Брисел во рок од една недела. Заев по средбата изразил увереност дека Мишел има разбирање и волја за вистински исчекор во однос на Северна Македонија на предстојните јунски совети на Европската Унија, кога конечно се очекува свикувањето на првата меѓувладина конференција, но доколку се надмине блокадата со Бугарија. Верувам дека бугарскиот народ, како и македонскиот, сакаат пријателство, сакаат позитивни исчекори и јас, како еден од лидерите во Северна Македонија, го чувствувам тоа. Верувам дека и лидерите во Бугарија го чувствуваат тоа, затоа што е наша обврска да ја отвориме иднината. Заев синоќе учествуваше на лидерската средба на шесте земји од Западен Балкан на покана на високиот представник за надворешна политика на Европската Унија Жозеп Борел, на која фокус бил геополитичкиот аспект на односите ЕУ-Западен Балкан, но се разговарало и за ЕУ-перспективата на сите шест држави, која во последниот период е значително отежната и забавена. Германската амбасадорка во земјава Анке Холштајн изјави дека португалското председателство во моментов работи напорно да се најде консензус за преговарачката рамка за Македонија. 26 member states. Денес даваме поддршка на Португалија колку што можеме до максимум. Инаку земјава очекува засилен ангажман од португалското председателство на Европската Унија и владата не губи надеж дека може да се постигне решение со Софија и покрај тоа што во Бугарија има техничка влада.